Добро дојдовте во временска прогноза на телевизија Телма. Во најголемиот дел од викендот кој ни следува не очекува релативно стабилно, но и топло време. Утре во поголемиот дел од земјата ќе се задржи променливо облачно време во првата половина од денот. Во делови од земјата ќе имаме и слаби локални врнежи од дожд. Сепак имаме релативно топло утро, а и топло ќе биде преку ден, односно дневната температура ќе биде над просекот за овој период од годината. Во текот на денот ќе дува слаб до умерен ветер од јужен правец, кој во вечер ните часови повремено ќе дува и од северен правец. Во Скопје утринска температура од 8 степени, дневната температура до 14 степени, во Скопската Котлина во утринските часови, во предпладневните часови со повремени слаби локални врнежи од дожд. Куманово утре 15 степени, Велес 16, во Тетово 12, Маврово дневна прогнозирана температура до 9 степен. Крушево утре 12 степени во текот на денот, во Прилеп и Битола 17, Притор 16, Охрид со дневна прогнозирана температура до 15 степен. Променливо облачно, но стабилно време во југоисточниот дел од земјата и релативно топло, особено како за овој период од годината. Утринска температура во југоисточниот дел од земјата и околу 10 степен. Дневната температура во Кавадарци и Демиркапија до 18, Гевгелија и Дојран 17, Струмица и Радовиш дневна прогнозирана температура до 16 степен. Во Берово во текот на денот дневна температура до 14 степени и таму во првата половина од денот со повремени слаби локални врнежи од дожд. Крива Паланка 14, во Свети Николе 16, Штип дневна температура до 17 степен. Во недела потпаѓаме под влијание на северно воздушно струење. Во поголемиот дел од денот ќе се задржи променливо облачно време со сончеви периоди, но стабилно. Во текот на денот, како што напоменав, ќе имаме умерен повремено засилен ветер од северен правец, кој ќе услови да имаме опаѓање кај дневната температура која повеќе ќе се почувствува во понеделник. Во недела таа ќе се движи во интервал од 8 до 14 степени, а во понеделник од 5 до 11 степени. Утринската температура во понеделник со значително опаѓање, па во делови од земјата ќе имаме утринска температура која ќе биде и под нулата. Во вторник не очекува променливо облачно време со сончеви периоди. Утринска температура во интервал од минус 3 до 6 степени. Дневната температура ќе се движи во интервал од 4 до 12 степени. Толку за ова метео. Останете на Телма и пријатно.